Црниот четврток, насилното влегување во собранието и претекувањето на пратениците оставија црна дамка и врз професионализмот на полицијата. Сите прсти засега покажуваат дека најголема одговорност има директорот на јавна безбедност, Митко Чавков. Лоцирањето на одговорноста по се изгледа ќе оди и понадолна линија до сите единици кои вечерта не реагирале на време или подоцна добиле наредба да реагираат. Но кој се беше задолжен да го чува собранието? Според поранешниот генерал на специјалните единици, Стојан Чангелов, има неколку линии на одбрана, а со тоа и на одговорност. Ние на прво место имаме обичната полиција, тоа се обично постари полицајци, меѓу нив може да има и жени полицајци, кои што стојат кај обично кај оградата. Веднаш потоа доаѓаат посебните единици на полиција кои што се составени од релативно помлади и поспремни полицајци кои што имаат и соодветна обука и кои што се нешто како полуспециални единици кои што можат самите да спречат упад во собранието на маса од 1500 луѓе без посериозни проблеми. Според него, специализираната единица за вакви нереди е така наречената единица за јавен ред и мир. Самата единица за јавен ред и мир може да го спречи влегувањето на протестантите во собрание, бидејќи составена во глобала од крупни луѓе, способни луѓе, кои што имат соодветна обука и огромно искуство. Следни во линијата на одбрана се единицата за брзо распоредување и тигрите. Наредната единица е единицата за брзо распоредување, која што е специјална полициска единица и во чисто домене и одржување на јавен ред и мир, но и воспоставување на јавниот ред и мир доколку тој биде нарушен. Како последна линија на одбрана е единицата за специјални задачи Тигар, која што исто така е составена од врвно обучени, физички подготвени припадници, кои што се користат во крајен случај, јас верувам дека тигрите без проблем со неколку тима можеа веднаш да влезат во собранието и да ги извалечат пратениците кои чиито живот беше загрозен. Според него, сите во оваа линија на одбрана потфрлиле. Сите овие единици потфрлија, односно потфрли нивната команда. Не се криви полицајците кои што не добија таква наредба. Непосредните старешини кои што се на лице место, без разлика дали е командир на вод, командир на чета или од било кој друг степен на хиерархија, се должни да преземат соодветни действија. Не треба командирот на чета или командантот на ЕБАР и на ЕСЗ да чека Чавков да му даде наредба. Ние овде имавме обид за упад во собранието. Овие луѓе од кои што сите ми се драги пријатели, со кои што заедно сум војувал, зборувам за старешините кои што ја за Чавков, направија кривично дело, меѓутоа тие можеа да помогнат Македонија да биде втурната во нова војна. Јас верувам дека еден командир на вод од ЕБАР само иницијативно да ставеше 30 полицајци од ЕБАР пред влезната врата, протестантите немаше да успеат да влезат внатре. Поранешниот министер Павле Трајанов вели дека внатрешната контрола на МВР ќе истражува кој се има одговорност во полицијата. Кога се планира така, секогаш има резервни сили. Доволно беше да има команда да делуват и мислам дека со резервниот состав кој што секој се во мобилна состава може да спречат насилно влегување. Но не можеше тука полицијата во овој момент да делува, затоа што вратите практично ги отворија пратеници од владеачката партија, од ВМРО-ДПМНЕ. Да црната дамка може да ја обелат поединечни случаи, како оној на полицајецот од честата управа, Фета Алими, од Липковско Ризаре. Тој му го спаси животот на пратеникот села. Неговото сведочење за топ тема потврдува дека полицијата дента не била на висината на задачата. Кога влегоа тие, ние веќе гледавме да ги спасиме нашите животи, што веќе не знаевме што се случува. Немаше, по моје мислење, веќе немаше команда.